nastapi me so pesna za Makedonija. Една мисла имаме од Вуйо Стојановски. Настапивме во Струга пред неговата смрт. Таа е многу прифатена и возбудлива песна, сакали или не, навистина убава песна. Меѓу најубавите за Македонија, да, убава порак. Една мисла имаме, еден живот живееме, Македонија цела да е, секој да ја знае. Една мисла имаме, еден живот живееме, Македонија цела да е, секој да ја знае.